i mora da bide priznajena od sudot deka je nevin. Adrian. Nema pravda, nema mir. Nema pravda, nema mir. Nema pravda, nema mir. Nema pravda, nema mir. Ni za vas gore. Ние денеска дојдовме тука, најавивме дека ќе дојдеме, како што доаѓавме веќе неколку пати да бараме слобода за Кежо. Неколку сати пред овој протест, Кежаровски е пуштен, но пуштен е за да се лечи. Тој повторно треба да се врати во затвор. Значи... Тоа значи дека нема, не се суди според правда, се суди според сила и според притисок. Епа, еве им го притисокот! Кај нив е силата, ама кај нас е правдината! Кажеме, продолжуваме затоа што тоа му го должиме, не само на Кежаровски. Вие знаете, колеги и пријатели, Кежаровски 2008 напиша текст за случајот Ореше. Ништо не му фалеше. Потоа, 5 години подоцна, пишуваше за истрагата за Никола Младенов. Време е да ги именуваме работите со вистинско име. Да! Убици! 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 Кежаровски напиша, истражи дека нешто не е во ред со истрагата за Младенов и од тогаш бел ден не виде. Уа! Уа! Го затворија као што ја затворија истрагата за Младенов. Се сеќавате? Со кикотење, со пресконференција, експресно. Као што и нашиот колега е затворен, експресно. Ке им се суди на сите скоро? Сите суди у затвор! Кежаровски на себе га взема товарот да го брани достоинството и правото на новинарите и да истражуваат. Да откриваат. Велат, не е првиот кој тоа го направил. Не е, се разбира. Но ако молчиме, ќе биде последниот. Не смееме тоа да го дозволиме. Така е! Доста беше молк! Доста беше молк! Доста беше молк! Се бориме и ке продолжиме да се бориме. Тоа му го должиме и на Кежаровски, и на Младенов, и на сите замолчени и понижени новинари. И граѓани на Македонија! И граѓани на Македонија. Затоа што тоа им го должиме на граѓаните. Тие без нас немаат глас. Тие без нас немаат правда. Тие без нас немаат заштитник. Продолжуваме да се бориме за Кежаровски да биде признаена неговата невиност. Не се задоволуваме со калкулации, не се задоволуваме со намалени казни. Тоа е невин, тоа го знаат сите и дома и во светот. И тоа мора да биде признаено. Од тука, пријатели, колеги, одиме пред влада мирно, достоинствено. Новинарите ги поканувам да земат балони. Имаме тука маркери, нека си ја напишат својата порака што ќе ја испратиме пред влада. Затоа што таму е вистинското место каде што треба да се обратиме, да не се лажеме. Тоа е Брлог, не е место. Таму ќе ги пуштиме балоните и со своето присуство ќе ја испратиме пораката. Тука сме и не ви се плашиме. Не!
Hvala.